Ние, значи, во рамките на договорот кој што беше постигнат помеѓу политичките партии, денеска продолжуваат разговорите околу изборното законодавство. Ние, значи, земаме активно учество со предлози, со сите можни варианти за да ја постигнеме целта. Единствената цел за Социјалдемократскиот сојуз е не да се формира влада и да се владае заедно со Груевски, туку да се создадат услови за фер, демократски, слободни избори, врз основа на препораките на ОПСИ и ОДИХР, и тие да се имплементираат, да може да се даде политичка шанса, фер, на секој политички субјект во Република Македонија за учество на такви избори, да можат граѓаните слободно да изразат својата волја на денот на изборите, и при тоа да се добие влада која ќе има целосен капацитет и легитимитет, заради тоа што во моментот Република Македонија е во една агонија политичка, економска, безбедносна, ако сакате, и за тоа ќе треба влада која што навистина ќе сака да одработи, меѓутоа ќе мора да има легитимитет и кредибилитет да се справи со состојбата која што е денеска. Си пасиуш сидуутет комисиони ќе троли зјелеве, прбрјаве мандати и ти? Нормално е дека мандатот на Државната изборна комисија треба да биде зголемет, зајакнат, пред се во делот на водењето на избирачкиот список, меѓутоа и други работи кои што се оценети како пропусти во минатото. Исто така треба се најдат модалитети каде што ќе имаме изборна комисија која што пред се ќе гарантира спроведување на фер и демократски избори и добар предизборен процес. Зотри Спасовски, камен имеет ндришме рет во тимите диаспорос цели шкендрими или СДМС? Социјалдемократскиот сојуз во делот на гласањето на диаспората, ние го сообштивме нашиот став. Сметаме дека треба да се овозможи да гласа диаспората, меѓутоа да се изедначи гласот на граѓаните на Република Македонија со гласот на граѓаните во диаспората. Бидејќи денеска имаме состојба на избор на тројца пратеници кои што се со 200-300 гласови, а во Република Македонија за еден пратеник се потребни некаде 8 до 9.000 гласови. Така да мора да се најде механизам во кој што подеднакво ќе тежат гласовите во диаспората и во Република Македонија, бидејќи граѓаните треба подеднакво да имаат можност да ги представуваат граѓаните на Република Македонија и оние кои што се надвор од Република Македонија. А до токен негоцијаторот мјафт ко ќе ти прмбушин детиримете марвеќе се наншруван га лидерите катар партиве на манир ќе вендите шкој на зједете паракошме га на муаин прил те видите аршам? Многу легитимно прашање дали имаме доволно период. Преговарачките тимови, односно политичките партии кои што се подписници на овој договор, за кој што се гарант Европската Унија и САД, да ги спроведат сите забелешки активности кои што се на дневниот ред или на агендата. Морам да кажам дека време има доволно, доколку има политичка волја кај политичките субјекти тоа да се случи. Социјалдемократскиот сојуз е посветен со сите своји капацитети на реализација на договорот од пржино и ние нема да отстапиме ниту еден милиметар во однос на една таква активност. Јас очекувам дека и ВМРО-ДПМНЕ, и ДУИ, кои што се дел од владената коалиција, ќе го почитуваат својот подпис и зборот даден на договорот и ќе пристапат сериозно без одолговлекување во процесот на договарање помеѓу политичките партии да договорот го преточиме во сериозни законски решенија во реализација на сето она што го имаме и во договорот и во извештајот на Прибе, кој што е исклучително критички за Република Македонија. Извештајот на Прибе ги покажува сите аномалии на системот во Република Македонија воопшто на општественото владење во Република Македонија и во тој дух сметам дека и одговорноста на политичките партии треба да биде на соодветно ниво, бидејќи овде не станува збор за тоа кој ќе владее со Република Македонија. Овде станува збор како ќе обстане Република Македонија и што ќе добијат граѓаните на Република Македонија од целиот овој процес. За нас тоа е клучното. Што добива Република Македонија и што добиваат граѓаните на Република Македонија преку имплементација на договорот. А до доктенинга ништатори на парламент? Ние, значи, една од точките во договорот е Социјалдемократскиот сојуз да влезе во собранието за да може да ги реализира точките од договорот, да СДСМ ќе се врати во собранието на Република Македонија, се со цел да го изгласаме законот за
јавното обвинителство да се избере, јавниот обвинител на Република Македонија да се спроведат низа законски измени во изборното законодавство и да ја подготвиме Република Македонија за одржување на фер, слободни и демократски избори. Тоа е нашата цел и за тоа сме се согласиле во однос на договорот, бидејќи сметаме дека исполнувањето на сите точки од договорот ќе значи давање можност за демократизација на државата.